Аплицираја Кумановац за работа во Јапан и прибивка. Карта чекирана, све, седнуја во авион. И едно симнување од авионот во Јапан, пресече га стомакон, куде ќе, како ќе, што ќе. На аеродром прво јавно ВЦ, улаза во ВЦ, брго. Ослободуја се од муку, врти се лево, врти се десно, нема тоалет хартија. Еј, мајко, оно мало тесно клозетче. Гледа пред него една табла, зелено, жуто и црвено дугме. Еј, мајко, оно јапански пишуеше се, што? Аре, вика, како е, што е? Голама гузица, со проштење. Стиска првото дугме, оно вруќа вода. Да ми простите, задњицу, измије му го. Еј, мајко, бе, да стане. Мора радознал, вика, ја ќе го стисну и овој друго дугме. Стиска го оној друго дугме, вруќ воздух. Суши му го задњицу. Абе, вика, ја кад ги стисна овие две дугмиња, ја ќе ја стисну и овој треќо дугме. Стискање дугме, одеданпут мрак на очи. Буди се после некое време, гледа у болницу и до njega јапанка медицинска сестра. И му вика на лош енглески: „Знаете, господине, вие имасте несреќу. Меѓутим, ми имамо многу добри доктори и они вас ве спасива.“ „Аха. Само да ми кажеш“, и он на лош енглески укажуе на јапанку, вика: „Многу ме интересира тој треќо дугме. Зашто беше?“ „А, треќо дугме. Тој треќо дугме е за вадење на тампони на жене. А овој у теглу са ваши тестиси.“